Сигуриш се на Нилој е сигурт, Нилој Бинце, ку резултат ме 5 гола. Ни фитора е цила на зон факти, се ни фитора е цила на асни момент, нук е вум на пик питје, пор нодет минута лујта ме ни рита, ме ни темпо, еде уриме лјутареве пар кот лојан ќе е тргуван. По сигуриш се ги за Еремини още ни лојтари и класа сналт, то цили не влерсојшим баш мештабен техник се на духот ни лојтарај. Еп резултате на кто деше, еде ше пресовим ќе дваш до екшто. Мендој се на кош проблем скопли се си екипа, де пор и фрига масај се фушан, дошто на кош те прашташме пер не, пор бесој че прапиеми ме ма квалитатив се екипа е Скопје се де сигурно се шкендија си ниш доле ојдеш кој е та фитој е кој ниш.